Општина Штип распишува јавен повик за користење на јавни површини за организирање на панаѓури. Панаѓури може да се организираат за Велигден, за Петровден, есенски во октомври и новогодишен во декември. Локацијата за организирање панаѓури е кај градскиот пазар. Според конкурсот, панаѓурите можат да се одржуваат во четири временски термини, а како површина за тоа е определен паркингот пред градскиот пазар во Штип, на улица Сутиска, со вкупна површина од 1785 метри квадратни. Правото на користење на јавната површина ќе се додели по принципот прв дојден, прв услужен, а меѓу неколкуте услови е и ставот дека организаторот не смее да има заостанати обврски кон општина Штип, значи данок и комунални такси, ниту обврски спрема јавното претпријатие Истар, по основ на надоместок за јавна чистота. На организаторот општина Штип ќе му издаде решение во кое ќе биде утврдена површината, висината на надоместокот, начинот на плаќање и друго, а тој е должен 20 дена пред одржувањето писмено да извести општината за точниот ден на одржување. Секако, за организирање на панаѓури е потребна и изработка на елаборат за измена на сообраќајниот режим. Организаторот на панаѓур е должен 20 дена пред одржувањето на панаѓурот писмено да ја извести општината за денот на одржувањето на панаѓурот. При тоа општината ќе обезбеди согласност од СВР Штип за изменување на режимот на сообраќај по претходно изработен сообраќаен елаборат од страна на самиот организатор. Организаторот е должен пред добивање на решението до општината да достави доказ за платена комунална такса и платен надоместок за јавна чистота, најдоцна, значи, 10 дена пред одржување. Во спротивно го губи правото на користење на јавната површина. Инаку јавниот повик трае до 23 февруари 2017 година. Инаку ова е прв обид да се регулира ова проблематика со цел избегнување на проблеми и недоразбирање кои се јавуваа низ годините наназад. Заинтересираните субјекти за организирање на панаѓур треба да достават пријава до општина Штип во која ќе наведат кој термин и која површина се заинтересирани да ја користат за организирање панаѓур кај градскиот пазар.